стануваат ли занаетите поисплатливи професии за вложеното време за учење наспроти универзитетските дипломи од обществените науки. На пазарот се повеќе барани се стручни лица кои имаат познавање од одредени области. Од таа причина расте цената на услугите на електричарите, водоинсталатерите, дзидари, молери. Згора на се и тешко е да се добие термин за нивните услуги. Од занаетчиската комора велат дека сепак занаетот злато вреди. Во Македонија сигурно младите би избрали да имат некоја диплома, бидејќи полесно ќе дојдат до вработување во јавна администрација, што е сон на сите млади, што е најголема греша, бидејќи занаетот е злато. Со занает можеш да работиш било каде во светот, ако знаеш. А сега како што се издават дипломи на секоја кјоша, лично мене, ако ме праша, по-добро е занаят, бидејќи го имаш за цел живот. А дипломата е малку подценета работа сега. Имаш диплома, секој може да взема диплома, а секој не може да биде мајстор. Сега моментално най-актуелни се услужните дејности околу одржување нега лице на тело, фризерски третмани. И тоа се актуелните сега кои ги има на број најмногу. А ако се земе листата на занаети изумрени во изумирање е многу поголема. Прашавме дел од струмичани кога би одбрале помеѓу диплома и занает. Беа со поделено мислење. За некои дипломата е незаменлива, за други пак занаетот. Што е подобро, диплома или занает? За мене е занаето подобар. Зошто? Еми, сега кога што дојде времето, сегде повеќе занаетчици се терат за работа. А има ли доста занаетчици кај нас тоа? Е, слабо веќе има. Ама јас одах на зидаре, на почкаре, на ламинат местене, на такви работи. Во денешно време не можам да се определям шо. Јас имам внуци, ги учам да учат, ги воспитувам да учат, да слушат. Моите деца завршија факултете, сакам и они да се така. И диплома е добро и занаети добро. Има ли занаети моментално во Струмица? Има. Има занаети. По-слабо или како што имало порано? Не, не, по-слабо е. Моментално на регионот Струмица Радовиш, како и обштините Новосело, Босилово и Василево, има околу 500 активни занаетчии, од кои најмногу се козметички студија, фризерски студија, шивачки. Од постарите занаетчии кои се уште работат се двајца саачи, еден самарџија и неколку чевлари. Калајџи и ковачи, кујунџи, скоро и да нема.